Вештачката интелигенција во најскоро време во приватниот сектор од работа ќе истисне графичари, графички дизајнери, некои инженери и слични на нив професии, изјави министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Затоа што голем дел од позициите, особено кај така наречените влезни позиции инженерски, се заменуваат со алатки за вештачка интелигенција, особено мислам на тестери, на девелопери на основно ниво, на луѓе кои што се занимавале со основно ниво на графички дизајн. Веќе со алатките за вештачка интелигенција тие работни места се намалуваат и потребата од нив се намалува. Иако во овој момент масовни отпуштања нема, но побарувачката за нив се намалува, а платите им стагнираат. Не сме виделе голем број на отпуштања, но гледам еден застој во смисла на раст на плати. Знаеме како растеа брзо платите во изминатиот период во овој сектор и во смисла на побарување на нови вработени практиканти и така натаму. Универзитетите веднаш треба да се адаптираат на потребите на пазарот и да ги едуцираат потребните кадри. И ќе мора многу рано да воведуваат алатки за вештачка интелигенција за да ги подготвиме студентите денот кога заминуваат од универзитетот, веќе да ги имаат во употреба сите овие алатки за да може да бидат конкурентни на пазарот на труд. Но е еден предизвик кој што ќе се случува на денес. Во однос на јавниот сектор, ризикот од загуба на работни места е исто така присутен, но за оние кои нема да се прилагодат, вештачката интелигенција да ја користат како алатка. Во јавната администрација најверојатно вработените кои што користат алатки за вештачка интелигенција ќе ги заменат оние кои што нема да користат алатки за вештачка интелигенција, а не очекувам дека вештачката интелигенција сама по себе ќе ги направи работните места непотребни за јавната администрација, барем не во наредниот, да речеме, среднорочен период.